Градоначалник од Насарај Блерин Беџети не открива што ќе превземе откако упати сериозни обвинувања на сметка на премиерот за притисоци и барања за влијание во судскиот совет. Во телефонски разговор Кусо изјави дека се што имал да каже соопштил на пресконференцијата што ја свика и дека во моментов е презафатен со работа во општината. Од обвинителството потврдија, за сега не е отворена истрага. Јавното обвинителство ги следи сите информации и ќе постапи доколку бидат утврдени елементи на кривично дело кое се гони по службена должност. Околу отворениот судир меѓу градоначалникот и премиерот се јави председателот на ДУИ Али Ахмети, кој изјави дека тоа се прашања кои ќе ги разјаснат токму Заев и Беџети, бидејќи не станува збор за непремосливи недоразбирања за кои е убеден дека двајцата ќе ги надминат. Премиерот Заев пак преку социјалната мрежа Facebook потврди дека со Беџети разговарал околу евентуална смена на председателот на Врховниот суд Јово Вангеловски и наводите дека тој има заштита внатре во судскиот совет, но не и дека побарал тој да влијае при евентуално гласање. Градоначалникот на Сарај завчера упати сериозни обвинувања на сметка на премиерот, тврдејќи дека барал поништување на легализирана дивоградба на матка и влијание врз членови на судскиот совет при гласањето за смена на Вангеловски. На 17.7. повторно премиерот на владата на Северна Република Македонија ми се јавува и бара од мене да влијам до одредени членови на судскиот совет како би гласале за една одредена точка во нивниот дневен ред. Зошто за ова не пријавил во надлежните државни институции? Градоначалникот Беџети се уште не дава одговор.